За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите полнети пиперки на унгарски начин. Во тенџере со вода на оган го ставаме оризот да се вари. Посолуваме. Месото го сечкаме на коцки. На бабурите им ги отстрануваме рачките и семките. Потоа ги редиме во огноотпорен сад. Главицата кроми ситно ја сечкаме. Ја пржиме во тава на оган со загреано масло. Откако кромидот ја омекне, во тавата ги додаваме парчињата месо. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Ја додаваме буковата сол. Промешуваме. Макдоносот ситно го сечкаме. Го додаваме во тавата. Полуварениот ориз го истураме во цедалка. Го плакнеме со студена вода. Исцедениот ориз го додаваме во тавата. Промешуваме. Ја тргаме тавата од оган. Јајцето го кршиме. Го додаваме во тавата. Мешаме со лажица. Со лажица со филот ги полниме бабурите. Ги редиме во огноотпорен сад. Во садот со киселата павлака налеваме 100 мл вода. Полнетите бабури ги попрскуваме со масло. Ги мешаме павлаката и водата додека се соедини. Ги преливаме со размешаната павлака. Го ставаме огноотпорниот сад во редна. Печеме 60 минути на температура од 200 степени. 4 полнети пиперки ставаме во длабока чинија за сервирање. Ги преливаме со сосот од огноотпорниот сад. Украсуваме со листови Макдоналдс. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 90 минути.